Време е за оброкот на денот, 10 часот и 45 минути, да видиме што е тоа што ќе го подготвиме во следните 15 минути. Оние кои што не следат од почеток знаат, веќе најавивме дека во кујната денеска во утринската програма петочно или предпразнично ни доаѓа нашата Тања Теруджиева, која што ќе ни ги подготви оние познати еднаш на времето во утринската програма направени тортили со Хелда. Немаме доказан материјал за тоа, но затоа еве сега во моментот или во следните минути ќе ги направиме. Превкусни се, бидејќи јас тогаш ги направив и навистина уживам во вкусот, а за ово пролетно време особено добре дојдени. Ќе видите од што се составени и практично како ќе може дома да се ги подготвите. Тања, добре ни дојде повторно. Добро ве најдов, послем долг период, еве ме повторно пред камерите. Така, одлично, задоволство ни е што си тука. Советите секогаш што твоја страна добре дојдени, совети кои што не ги даваш тука за нашите гледачи, но ти и генерално твоите совети, знаењето и се што е поврзано со здравиот начин на исхрана го пренесуваш и ни светот, односно ние со кои што комуницираш секојдневно, така? Така. Добро е што еве денеска ќе можеме да направиме еден здрав оброк на денот, некој оброк, некој ужина, кој како сака, но убаво е да се види и да си го имаат како рецепт кога сакаат да си го практикуваат. И побарање на многу гледачи, пошто го давам како рецепт често, обично клиповите им ги препраќам да им дадам идеја што како на кој начин што да приготват. Да. Ни недостасуваше Хелдата и затоа решивме да го повториме рецептот во интерес на гледачите кои што сакаат да си направат таков оброк. Да, ние ги подсетиме дека ќе го најдат исто ова на YouTube на Утринска на Телма каналот. Токму така. Значи направив од Хелдино брашно палачинки или тортили, кои како сакаат да ги каже, ставив обична вода, кисела вода, ставив малку сода бикарбона, сол и ги направив на плотна. Обично јас ги полнам со се што имам дома. Ние решивме овој пат да ги направиме со авокадо, кое што го изблендирав со лукче, како минатиот пат. Тоа ќе ми биде како намаз, за да може да ги врзе сите додатоци од свежи салати што ги ставивме. Инаку Хелдата е безглутенска житарка која што изобилува со многу полифеноли, со аминокиселини, односно содржи баланс измеѓу протеини, јагле, хидрати, многу витамини, минерали, антиоксиданси. Изобилува многу со Б витамини и магнезиуми, со аминокиселини кои што со суштинско значење. Содржи омега-3 големо количество, значи сите што имаат покачени маснотии апсолутно можат да ги го штити нашиот кардиоваскуларен систем. И многу е интересно што одлично делува кај оние што имаат диабетес, што значи дека Хелдата во сите можни варианти, ако ја користиме во текот на денот и како главен оброк или како вечера или како некоја користи како ужина, кога спортува, најразлично кој како сака, едноставно е, може да му биде благотет на организмот, затоа што е една од побараните житарки во светот. И како што знаете, секогаш пратам што се случува во светот за сето тоа. Бидејќи нема дома, ова е доматен сос кој што е биоорганик, не содржи шекери. За да ние нели разубавим рамалажите да земам за да намастам. Велиш нема дома? Сега, има дома на пазарите, има дома, ама јас не го препорачувам. Да. Секогаш преферирам да биде се она што е сезонско што го има на пазарите. Да. Потоа ќе ставам во самата ова што ќе ни треба, ќе ставам актуелна е сега многу на пазарите тука кај нас марулата, утерка наречена пролетната, зашто да не, колоритна е. Стрике имаме во изобилие. Ќе додадам уште младо лукче, младо кромиче. Се, ова е избор. Не ми текнува минатиот пат што се ставивме, знам дека ставивме нели најразлични продукти, нормално морковот кој што задолжително да добие уште поголема бета каротенот со целиот хлорофил што го имаме овдека. И задолжително да додадеме магданоз кој што ќе му даде посебен шмек. Ќе завиткам, ќе ставам.
во интерес на времето за да приготвиме салатата која што е еве. Да јас може да помогнам. Може тука да се помогне нели затоа што сме ограничени со време. Бидејќи сме и ограничени со време, ни имаш подготвено вака во секој посебно танирче се измиено и сецкано, да, како и секогаш, и тоа е добро. Е, ова ми се самата да, приправање, веројатно. Приправање, да, ми се. И тоа ми се искина така да не е проблем, ќе се напреки гледам во тој дел да не биде. И ќе ставам во за сите оние кои што пошто стално дегустираме, кои што не се љубители на лукот и на кромидот, овој рецепт со тортиља од Хелда ќе ја приготвам без лук и кромид во интерес на оние кои што сакаат да дегустираат. Да. Бидејќи споменавме за Хелдата и за кои се бенефитите кои што можеме да ги добиеме во однос на нашето здравје. Ако почнам да набројувам, мислам дека малку време ќе ни биде. Да, сакам да кажам дека нема ограничување колка во количество или на дневно јас никогаш не сум ограничила никој. Многу е важна комбинацијата на храната и во текот на денот што ќе изедете. И на кој начин ќе го искомбинирате сето тоа. Меѓутоа, во принцип, сум човек кој што прави индивидуални режими на исхрана и унифицираност нема, затоа што ние сите сме, да, сите сме различни и сите поседуваме различни метаболни функции, различни имунитети имаме, се е различно, да. Така да секогаш изискувам да тоа биде индивидуален начин. За сите овие 23 години ми е индивидуален пристап кон она што го работам и го. И затоа ефектите и постигнувањето на и враќањето назад на здравјето кај луѓето ми овозможува да се не знам како кискочи кој ќе ја завиткам, пошто е. Се снајдеме. Пошто е. Еве вака. Нема многу да остане Тања да седи вака. Така да ќе биде стандардно како што си правиме аранже, се не оставив јас малку колку да биде. Малку ќе ставиме. Да биде нели сето убаво. Кога нормално Магда носот секогаш на крај го ставаме. Кога спомнавме за индивидуализмот, односно за да, повели, докажи, па јас само ќе се надополнам. Ќе аранжираме еве вака да не биде да биде убаво на јас и за изглед. И за изглед и секогаш да биде колоритно затоа што одлично. Нешто што е направено со љубов. Благо или љуто пиперче кој како сака, може во комбинација со овие тортилји од Хилда пополнети со зеленчук, првенствено односно со намасот авокадо и кромиче лукче како што споминавме, марулка и морков и Макдонос. И еве убаво декорирано, подозна ќе го пробам, иако веќе го имаме. Веќе и означена дека во едната нема да. Кромид за оние кои што не го да, не како го знак. Како знак. А сега ќе правиме главната салата, пошто со секој било кој рецепт кој што го приготвувам задолжително, зазвам некоја свежа салата. Гледав да биде сезонска, да биде што поколоритна, што побогата и разноврсна. Се решив да имаме валеријана и беби спанаќ во салатата. И постапно ќе ги ставам. Да имаме карфиол. Намерно брокулата сега не е, пошто се кажав ми тогаш, ако ви текнула во една од првичните емисии, кога почнавте сутринска на Телма, во првото моје гостување, правевме салата од брокула свежа и од карфиол, да докажеме дека се јадат и сирови тие. Пута правим природна младата туршија. Зелка, да, младата зелка, сето тоа ќе го измешаме. Ова, пошто е коренаста, повеќе на коренасти, освен зеленчуци, освен беби руколата, не, беби спанаќот и валеријаната, ти изискуваат повеќе маслиново масло. Да не се плашат луѓето од консумирање на маслиново масло, затоа што е исклучително здраво. И малку сол, нормално не може ни без сол. И секогаш како зачин додавам лимон како замена за оцет
во салатите. Оние што се љубители на оцетот можат да си додадат ако сакаат, никога не можам од широк спектар го правиме, го правиме рецептот така за сите оние кои што се љубители на место лимон на оцетот можете да додадат или на нешто покисело. Природно и ферментиран го мешаме. Задолжително да ставиме магданоз. Јас пак ќе кажам, не би додала во салатата кромидот и лупата сите оние кои што сакаат или да пробаат салатата без да биде присутна во сетот. Еве една колоритна, богата, здрава салата која што изобилува со се она што е сезонско актуелно и ние збогатува трапезата со убавиња и со колоритност на боите кои што ги направивме. Можеме да ставиме семки од сончоглед. Да, тие ќе ме прашаат зошто на телевизија кога правеше стави семки, а не ми даваш. Пак ја кажам, тоа е све индивидуално, све зависи од тоа кој каков режим сум препишала за да се вратиме назад и да го вратиме здравието во нормала, бидејќи без се можеме, без здравје се разбира, да. Она му ми остана мислата токму кај тоа дека кај секој е индивидуално и всушност тоа е комплексноста на работата кај нутриционистите или во нутриционизмот кога зборуваме, бидејќи не е тоа унифицирано нели режим на исхрана или начин на исхранување за 3-4 типови на луѓе и кај секој од нив да се менуваат. Значи, ова е една наука која што се смета дека ќе стане објаснуваше дамнешно време, кажуваат дека ќе стане наука на иднината, бидејќи храната може да биде наш лек или наш уништувач. Да. Може би за некој да води на пиедесталот некој овош или некој зеленчук или некој друг нутритив, меѓутоа индивидуалниот пристап мора да биде секогаш застапен за да знае самиот организам, самиот човек со што располага, каков е неговиот имунитет, какви се неговите хронични заболувања, што се случува со неговиот организам, бидејќи тој ни дава сигнали, меѓутоа колку ги слушаме. И најважно од се е редовни прегледи. Да си правиме затоа што задоцнетото откривање на болестите, во некои случаи, колку и да сакаш да се трудиш, не можеш да помогнеш. Еве, пандемијата е веќе на крај. Посакувам сите да се сиодат, да си направат крвни анализи, тие ни се репер, што се случува во нашиот организам, да се обратат на лекар, во колку имаат некакви индикации да него, таа мала индикација да не ја ставаат под тепих, за да послем тоа нема. Да си го чуваме умот, кој што е важен, покрај здравието треба и здрав ум, што е многу важно. И што е многу интересно и што е цела една склопка кој си направиме цело ово време, се трудев не да симнам или килограми или да покачам килограми, туку да ги направам луѓето што поздрави и што посрекни, нормално со позитивна мисла и убав дух и задолжително физичка активност, онаму кај што ни дозволува да има цела една комплетна енергија во однос на личноста, бидејќи здравјето се чува секој ден, а некоја ќе се изгуби. Така, здравјето е пред се, ако имаме здраве, имаме се, ако не имаме здравје, тогаш попусто ни е се останато. И тоа нека биде и оваа порака со која што ќе го завршиме овој дел во Оброк на денот. Во утринската програма го завршуваме со одлично подготвени тортилји од Хилда, со зеленчук, како и вкусна разнобојна салата, која што е полна со витамини. Студиото ни замириса на мешавина од свеж зеленчук и лимон, што е еден одличен предизвик да се проба сето ова или некој веќе докажано вкусно. Тања, благодарам за гостувањето, ќе се видиме во следна прилика, каде што повторно ќе споделиме совети. Добро дојде ни за нашите гледачи, бидејќи треба и да превенираме, а не откако се случи нешто да го лечиме. Така е, да се храниме здраво и да уживаме во животот и во нашето здраве. Да се храниме здраво, да создадеме здрави навики, да бидеме здрави. Со здрав ум нормално, физичка активност, па макар и пешачење секојдневно, да го негуваме духот, позитивна мисла. И ако до вчера сме водале хедонизам, да почнеме уште од утре да внимаваме на собствено здравје. Ви благодарам за учеството во емисијата. Со драго срце секогаш
некои нови интересни рецепти кои што се многу популярни надвор од нашите граници, така да во секое време со интересни рецепти ќе им презентираме за да научат нешто што е ново и да вкусат нешто што е ново, да, по-различно од на нашето традиционално, иако се адаптираме на сезонско и на традиционално. Да. Благодарам уште еднаш. И на тоа ставаме акцентот. Нашата сработка продолжува и се гледаме во следна прилика со нов рецепт. Овој можете да го најдете на нашиот YouTube канал Утринска на Тилма, како и сите останати кои што може би сте ги пропуштиле. Ако ви се допадна, нека биде ова денеска избор за ваш еден обрак во денот.